До сега СДСМ све што направи беше во корист на албанскиот фактор во Македонија. Зошто? Затоа што во моментов пред да почне Заев да го одработува сценариото кое што го одработува, имавме завршна фаза на пакет на уставни реформи. Промена на грб и поставување на историски земски грб од пред 4-5 века, цементирање на институцијата брак според демохристијанските овие обичаи и норми, и оние норми на 95% од сваќањата на луѓето според традицијата во Македонија, и уште некои реформи кои што требаше да бидат завршени. ВМРО има 62, заедно со едниот пратеник на Стефче Јакимовски. Имаше и мнозинство за промена на устав, кое што приметувате, веќе никој не зборува за промена на устав, застана реформите, застана се, и во моментов албанскиот фактор мудро молчи, затоа што Заев, ако успее да го ослабни ВМРО, ќе се зајакне нивното влијание врз донесувањето на одлуки.